За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. И како што најавивме, денешен наш гостин ќе биде Тања Барлаковска од прифатилиштето за кучиња Априле под јавното комунално предпријатие Комуналец. Добар ден за Тања, ќе го говориме за бездомниците, односно за кучињата кои што ги нареков некако декорна прилепа и на кој што реагираат граѓаните кога ќе ги видат во поголем број, кога ќе ги видат или во гутница и така натаму. Ќе зборуваме пред се што треба да направиме во таков случај и што прави прифатилиштето за кучиња во ваквите моменти кога, велам, кучињата ни представуваат и декор во нашата средина. Воедно ги повикуваме сите граѓани кои што сакаат да постават прашања или сакаат да искоментираат некоја случка на нашиот телефон 076-802-595 и се разбира, ако имаат и позитивни искуства, исто така ќе ни бидат добредојдени да ни ги пренесат. Во секој случај, кога ќе се пресретне едно куче, од тука ќе почнеме, или напуштено куче или чопор, што треба да се направи? Или што некогаш не треба да се направи? Добар ден, првин, и благодарам за поканата. Јас би тргнала од вашата убава најава, значи, точно така, тука лежи коренот на проблемот. Декор. Кучињата не се декор во нашиот живот, но се реалност. Но тие се социјални суштества, со чувства, со потреби, кои мора да се задоволат, со голема одговорност, кои треба значи, да ја знае тој што ги сака да ги чува и да ги има во својот дом. Мислам дека е многу потребно граѓаните да знаат како правилно да се однесуваат не само со бездомните кучиња, туку и со своето куче дома. Кучето се воспитува. Кучето е како мало дете кое треба да го насочиме и да му кажиме ние, кои сме негови водичи, што е погрешно, што е правилно во животот. Еве, конкретно за бездомните кучиња, нашето прифатилиште, јас мислам дека информирав малку на вашата страна со што како работи моментално и дека работи според 3-годишна програма во која е одобрена од Агенцијата за храна и ветеринарство. Веќе трета година го работиме, значи, хуманиот пристап кон бездомните кучиња. Значи, правиме чипирање, правиме кастрација, стерилизација, вакцинација, третман против надворешни паразити, тоа се болви, крлежи, комарци и песочна мушичка која е многу битна во ширењето на лајшманиозата. Се тестираат секако на лајшманиоза и значи, на крајот се вакцинираат против беснило. Таквите кучиња носат ушна маркица и тоа е знак дека тие кучиња се здрави, безбедни и социализирани. Јас гарантирам дека ниту едно куче кое е излезено од нашето прифатилиште не е само по себе агресивно. Како се постапува со него на улица и како ние ги гледаме тие кучиња на улица, зависи неговата реакција. Односно, агресивноста не е значи, карактеристична за кучињата, него тоа е момент на одлучување на кучето дали да нападни или не кога се чувствува загрозено. Дали е повеќе пати удрено, дали е вознемирувано, дали е бркано, значи, и таа реакција негова ќе се одрази, може би, на некој граѓанин кој што може да биде нападнат од куче. Но, во секој случај, треба граѓаните да бидат смирени. Мене, искрено, во овие 3 години, ниту едно куче ме нема каснато во прифатилиште. Тоа е затоа што јас имам позитивен став кон кучињата, и тоа не е некоја надчовечка способност, секој може да има позитивен став кон кучињата. Значи, тие не се бркаат, не се клоцаат со нозе, нив им се зборува милно, се наведнува, се подава рака на овај начин, со надворешната страна на дланката, и тогаш дознаваме дали кучето е расположено за разговор или за дружење, или не е расположено. Ако кучето ве игнорира, значи дека сака да го ставите на мира, а ако ве душни и ве лизне, тогаш значи дека кучето може слободно да се гали, се разбира и во никој случај не треба да се трча. Секогаш тргнува по вас. Значи, во никој случај не треба да покажеме страв пред кучињата. Тој се пренесува на нив и тие се плашат од нас. Овие информации искрено му ги пренесуваме на возрастните.
Зошто? За да ги научат своите деца како треба да се однесуваат кон кучињата, бездомници кои што ни шетаат во градот, факт е дека шетаат. Вие тврдите дека на ушите имаат одредена маркица, потоа се познава дека тие кучиња биле во прифатилиште, а потоа значи се повторно испуштени од прифатилиште. Зошто ги испуштате кучињата од прифатилиштето? Колкав е капацитетот на прифатилиштето и како се постапува со кучињата, односно се уловуваат на повик? Каква е постапката? Каде треба да се обратат луѓето доколку видат глутница од кучиња? Па не спознава дали тие биле прифатени или не, бидејќи навистина некој и чувствува страф од овие четироножни наши шетачи на улица. Така да, каква е постапката? Дали можда не информирате? Значи, секој куче, како што кажав, не напаѓа само по себе. Значи, мора да биде провоцирано предходно. Прифатилиштето работи според програма која што е одобрена законски според Законот за заштита и благосостојба на животните. Сите прифатилишта во Република Северна Македонија работат на тој начин. Кучето престојува некаде околу месец дена во нашето прифатилиште и му се нуди шанса да биде вдомено. Во тој период идат значи, посетители во нашето прифатилиште, љубители, активисти, кои што помагаат да се вдоми тоа куче или некој друго куче, или повеќе сите што ги имаме за вдомување, но кога поминува тој период од еден месец и кога кучето е комплетно здравствено, тестирано, безбедно, заштитено и веќе се приврзало за нас, верувајте, и нас ни е жал кога го враќаме надвор на локацијата или реонот каде што е заловено. Од причина што од таму каде што потекнува, каде што се нашло, се враќа повторно да го продолжи животот таму во тој реон со ушна маркица. Но сега кастрирано, нема да се размножува, значи, ја намалуваме популацијата, односно неконтролираното размножување на бездомни кучиња, вакцинирано против беснило, нема да шири паразити, третирано е против внатрешни паразити со таблетка, и секако нема да шири лајшманија затоа што е третирано со протектор заштитен кој што спречува да го каснат да го касни комарец и да ја пренесе заразата на друго куче или на човек. Таква е програмата, затоа што во Македонија нема толку големо прифатилиште и нема таков закон кој што ќе овозможи да секое животно биде доживотно сместено, значи во стационар. Искрена да бидам, за такви стационари треба големи финансии и треба значи многу вложување и со човечки ресурси и финансиски средства за да може животното во текот на целиот свој живот да ги има условите кои што ги заслужува во прифатилиште. Значи тоа ќе живее цел живот во прифатилиште, има потреби кои што мора да му се задоволат, не може да биде затворено во боксови. Ние сме само привремено уточиште, привремен шелтер за кучиња кои што се нерегистрирани, а на овој начин влегуваат во систем, со нашата работа влегуваат во систем од Центарот за регистрација и идентификација во еден единствен систем во Република Северна Македонија. Од каде доаѓа проблемот со зголемениот број на кучиња бездомници кои вака чепоративно се движат во училиштата, во училишните дворови, парковите, на плоштадот? Така. И не би сакала да зборуваме за бројки, но колкава таа е бројка, колку годишно на пример прифатува прифатилиштето за кучиња на комуналец? Оно што го гледате како куче скитник на улица. Сушност е куче собственичко кое што од некоја причина дошло на улица. Или е напуштено, или е неодговорно чувено, па привремено е на улица, па се враќа по еден сат или два. Значи, или е злоупотребувано и избегано. Значи, сакам да ви кажам дека тоа се собственички кучиња кои некогаш имале дом. Сега се бездомни на улица заради неодговорност на собствениците кои што го зеле кучето да го чуваат. Коренот на проблемот е значи тука неодговорноста, свеста на граѓаните и значи неконтролирано размножување или кај нашиот народ се уште постои она мислење дека кучето е гревота да се кастрира или да се стерилизира. Не. Стерилизацијата и кастрацијата се единствен сигурен начин да спречите неконтролирано размножување.
затоа што легло на кучиња е многу потешко да се одгледува, многу поголема одговорност, законски имате обврска на секое мало куче да го чипирате, да го вакцинирате, да му најдете дом и да го пријавите, значи, каде сте го вдомиле, тоа е голема одговорност. Од таа причина, кастрацијата и стерилизацијата, од друга страна пак, го продолжуваат животот на животното од биолошка гледна точка, значи, го продолжуваат животот во смисла ги прават поздрави да се кучињата. Спречуваат појава на рак, појава на воспаление на матка, од кое страда не само кучето, туку, значи тоа е вознемирување за собственикот, кое што потребно е долгорочно лекување, значи финансиски средства. И од тој аспект јас сум, значи, голем, значи, гласач за стерилизацијата и кастрацијата не само на бездомните, туку и на домашните миленици. Тоа е многу важна мерка во спречување на неконтролирано размножување и во спречување на намалување на бројот на бездомни кучиња. Имаме сега едно прашање, вели господјо, ние кај во Точила има некаде околу 20 кучиња. Дали тие се третирани во прифатилиштето за кучиња? Ако носат ушна маркица, да, третирани се. Ако не носат, тоа се нови кучиња кои што во најскоро време ќе бидат заловени. Градот е голем, населбите се големи, но јас морам да кажам дека неодговорноста е најголема од сите. Така да, ние сме постојано на терен и ги охрабрувам значи, граѓаните да пријавуваат, да не контактираат, значи, кога имаат проблем со кучиња скитници, да не се двоумат да се јават. Телефоните мислам дека се многу добро познати и лесно доаѓаат во контакт со нас. И проблемите, значи, пријавите ги имаме, но еве, значи, да одговорам на прашањето. Тие кучиња, ако има тушна маркица, значи дека се од прифатилиште и се вратени. Но видете, кучето е социјално суштество, значи не можеме, ние сме го вратиле во еден реон. Кучето шета, лута, се движи, било по мириси, било по човек, било по храна. И ја менува локацијата. И многу мина се чудат кога е како ова куче беше ваму и сега го најдовме ваму. Вие сте го зеле, па не знам што сте направиле, значи кучето се движи. Или во моментот кога имаме пријава, проблемите ги решаваме, може би не инстантно и не можеме инстантно. Проблемот се решава малце во треба период да помине, односно еден период од неколку дена да може да се заловат тие кучиња или да се реши проблемот. Така да инстантно решение не постои за овој проблем. Значи мора да се работи и сите, јас викам сите да работиме, така ни е нас, значи и пропагандата. Луѓето ја создадоа оваа ситуација, луѓето треба да се обединат и да ја решат. Верувам дека со многу едукативни емисии, да. Верувам дека со содржини кои што би биле пласирани, еве сега поради ковидот, не може да се држат некои физички контакти со група на луѓе за да може да се едуцираат како со бездомните кучиња. Верувам дека ќе имаме поинаков поглед кон овие четвороножни миленици кои што ни се драги додека се мали, а потоа нередко ги отфрлуваме од нас, што може би е една од причините за создавање на поголем број на кучиња низ градот. Во секој случај, уште вчера ние поставивме темата, би сакала да го пренесам едно став мислење од еден наш посетител, вели не се кучињата проблем, туку менталитетот на луѓето, кои не ги одгледуваат, а сакаат да ги имаат. Секоја зима од околните викендици се одврзуваат кучињата и се исплашени, се испуштаат по полето. Тие се крајно гладни, изнемоштени, не се агресивни, освен кога се парат. Што сега обштинарите треба да им ги одгледуваат? Прашањето е подобро, еве една емисија која што на крај краева ќе може да придонесе за да... Так. Еден на мало запознавање и информирање. Да, општината е законски должна да се грижи, значи, за бездомните кучиња. И ние сме законски обврзани да ги заловуваме. Значи, секое куче кое е затекнато на јавна површина без собственик, значи, треба да биде заловено. И вели, отворете емисија за тие што ги трујат. Има ли такви? За жал, да. Што се прави, бидејќи сепак и комуналец треба да ги крие тие лешеви од кучиња на некој начин. За жал, да. Значи, имаме многу пријави кои што се од граѓани кои забележуваат, значи, лешеви од кучиња, кои, ете, за жал, или се отрујани, или удрени од автомобил. Значи,
Тоа е последица за тоа што кучето, како што кажав, значи, кога е надвор, може се да му се случи. И бездомните кучиња, значи, се секогаш нови, затоа што нивниот живот е краток, значи, има живот, краток животен век. На улица се случуваат, значи, незгоди, се случуваат трујења и за жал ги има и тие работи. Ги спомнавте санкциите кон собствениците и чипувањето на милениците. Така. Го почитуваат ли тоа прилепчани? Има ли казни за некои од луѓето кои што не ги чипуваат своите миленици? Едноставно, пак ќе речам, кога ќе се насладат со нивната игра или во еден период ги испуштаат. Има ли казни за таквите луѓе? Казни, тоа е надлежност, за казните се надлежна ветеринарната инспекција и комуналната инспекција. Секако, ние соработуваме и сакаме да делуваме повеќе едукативно, значи, на граѓаните, да биде тоа, значи, едукативен, информативен карактер имаме повеќе во работата, за да можеме да ги корегираме тие неодговорности. И мислам дека се чипираат кучињата во Прилеп, да. Значи, луѓето почнуваат да го почитуваат тоа и може би треба малце подолго време, ама мислам дека се почитува, значи, законската обврска за микрочипирање на кучета. Колку годишно во привратилиштето на кучиња третирате бројка? Која бројка ја третирате? Еве во 2020 година. Така, можам да кажам, вкупно до сега, ова е трета година како работиме според тригодишна програма. Па се третирани некаде над 200 кучиња, а скоро, значи скоро 50% од таа бројка се вдомени, што значи нашле дом, за секогаш дом. Јас сум, значи, многу задоволна заради таа бројка, што иде на голем интерес покажуваат граѓаните, значи, за домувањето, затоа што кучето го земаат комплетно здравствено заштитено. Сите оние обврски кои што треба да ги направат законски, ние веќе сме ги направиле, а собственикот си го зема здраво и безбедно кучето и нормално подпишува дека одговорно ќе го чува, пополнува апликација, значи, со прашалник, според кој, значи, ние одлучуваме дека кучето може да се да го вдоми и секако тоа се ажурира тие податоци, значи, во центарот за регистрација и влегува за секогаш, значи, во единствениот центар за регистрација и идентификација на Република Северна Македонија. 076-800-2595 е нашиот телефон, ако имате директно прашање до Тања од прифатилиштето за кучиња при јавното комунално предпријатие Комунале. Зборуваме за кучињата бездомници, за тоа како треба и ние да постапуваме кога ќе ги сретнеме на улица, во парк или во училишен двор. Токму и тоа ми беше и следното прашање поврзано колку прилепчани сака да се грижат за овие четвороножни миленици и бараат ли можност да вдомат. Колку кучиња рековте, еве, се вдомени до сега? Па, значи, ви кажав, некаде околу стотина се вдомени кучиња, да. Во овие трета година, кажав, дека работиме. Тоа ми беше и прашање, со оглед на пандемијата, бидејќи луѓето некако остана, не се дружиме, имаме социјална дистанца, милениците ни се некако можност за разговор, за социјализација и така на така. Обично во тоа е сезонски, негде на пролет, во текот на летото, кога е поубаво времето, тогаш посакуваат да си вдомат куче, да имаат куче, нели, полесно е да се навикне, да се адаптира кучето. Сепак мора да, значи, да кажам дека да, пандемијата може би имаше, значи, влијание, но сепак не е некој посебно, значи, утешната ни е работата, да, значи, со залување на кучињата, но сепак во текот во завдомувањето немаме нешто посебно, некоја промена, значи. Баш мислам напротив дека малце луѓето се тргнати со проблемите во врска со пандемијата, па се исплашени и не се решаваат да вдома така да имаат уште дополнителна одговорност. Да. Прашање е до вас, сега ја сакам да го прашање или констатација, но ние немаме простор каде да ги шетаме домашните миленици.
се мисливата за прилеп. Каде може да се жета домашните миленици? Точно. Бидејќи сепак има и законска обврска да не се шетаат во паркови онаму каде што се децата и така натаму. Така. Има ли простор некаде? Има ли предвидено во, рековте, во годишната програма? Да, предвидено. Значи имаме план и имаме значи многу добар проект кој со кој наскоро градот Прилеп ќе добие значи посебен парк за домашни миленици каде што ќе можат луѓето да ги шетаат своите домашни миленици. Соодветно на, значи, на нашиот град, точно така, општината е должна да обезбеди место и време кога да се шетаат домашните миленици, значи, и каде. Кажавне ние, прашање е каде треба да се пријави доколку се забележат бездомни кучиња, можеме ли да повториме телефонски број или точно, каде можат? Точно. Бидејќи... Значи, прашањето да, можете да на нашата страница на Facebook да се обратите, можете на Instagram профилот и можете на мобилниот телефон кој што е истакнат на страницата 071 311 841. Но многу лесно значи доаѓаат луѓето до овие броеви, не контактираат и ние во најскоро, значи, можен рок излегуваме на терен и го решаваме проблемот. Еден од нашите читатели или следачи на Facebook вели дека проблемот доаѓа од селата, каде што ги носат кучињата во град, а по селата е уште полош. Така. Како е во населените места? Така. Значи, проблемот е... Пак ќе речам, се до совеста и свеста на граѓаните. Од тука да тргнеме. Но, кучињата се носат. Имаме пријави дека се носат во градот. Но сепак јас апелирам. Кога тоа е кривично дело. Кога забележувате, и кривично дело е напуштање на миленик. Кога забележите автомобил или возило, значи, кое што ги истура или ги носи кучињата, слободно пријавете во полиција, значи. Сликајте регистрација, пријавете таа информација, доказ или било што да имате, пријавете во полиција. Тоа му создава проблем на градот, претпоставувам. Да. Што е со населените места, бидејќи во населените места не е помал случајот како во градот, парем. Точно, законот важи за секаде, значи не само за градовите, туку и за селата. И во селата луѓето треба да ги почитуваат, значи во помалите населени места треба да ги почитуваат законите и правилата. Тоа значи дека секој куче мора да биде чипирано, вакцинирано, пријавено во најблиската ветеринарна клиника. Во секој случај, значи, она што ќе го земите како домашен миленик, треба да се грижите за него до крај, јас така би рекла. Да. Не да се испушта по улиците, бидејќи му создава проблеми на градот, му создава проблеми на населеното место или пак на заедницата или малото каде што е. Да. Внимателно кога ќе одлучите, претпоставувам да земете миленик, бидејќи тоа носи одговорност, точно, не носи само убави нешта и милување само со кучето. Да. Во секој случај, ни кажавте зошто кастрација и стерилизација. Јас ќе ве прашам дали е хумано, но го слушна веќе вашиот муабет дека и вашето мислење дека тоа е потребно и за здравјето на кучето. Иако има поборници кои што сметаат дека тој дел е нехуман како дел. Во секој случај, јас ви благодарам што ни бевте гостин, се дружевне 20 минути и еве се обидувавне да донесеме на слика зошто Прилеп, како и останатите градови, се сретнува со кучињата скитници или кучињата бездомници, еве да речиме, зошто едноставно не може да се стави крај на тој проблем, бидејќи проблемот е заеднички, односно решението ни е заедничко, тргнува од секој индивидуално, а потоа и од целокупната заедница. Имало ли случаи на каснување на кучиња во Прилеп, бидејќи имало ли такви случаи? Да, има и случаи на каснувања. Истото, значи тоа кој носи тогаш одговорност, како е одговорноста и оштетата ја плаќа општината и комуналец.
Значи, каснувањата се пријавуваат во полиција, јас и тука сакам да апелирам, значи, што се случува каснување од куче? Во најбрзо што може да се извести нашата служба, за да можеме да излеземе веднаш на терен, да го лоцираме и да го идентифицираме кучето. Затоа што неретко се работи и за собственичко куче, кое што после каснувањето нема собственик во наводници. Значи, и што поширок опис на кучето, значи, од искуство можам да кажам дека каснувањето на куче во тие извештаи се опишува само, значи, раната, односно медицинскиот извештај, но многу малку се опишува кучето. Какво е кучето? Значи, иако то нас многу нема да ни помогне, затоа што кучето може би е чипирано, а тој чип не се гледа, значи, сепак битни се тие карактеристични знаци. Какво е, како изгледа, на која локација е, како, во кои околности се случило каснувањето, тоа е многу битно да се опиши. Имало ли некој што добил оштетување, обештетување од каснување на куче? Да, само да. Доколку вака подетелно се опишат постапките како се случило, нели? Да. Се надевам дека ова нема да представува проблем, туку ќе го решаваме вака миролјубиво, да речам, на некој начин, ќе се обидуваме да бидиме и за заштитници на кучињата бездомници. Ние и понатаму ќе реагираме доколку кај нас реагираат веѓаните како што реагираат, ќе бараме одговори од вас како прифетилиште на кучиња во Прилеп и се надевам дека ќе имаме и други средби, едукативни, информативни, се со единствена цел да граѓаните добиваат корисни информации поинаку гледаат на овие четироножни миленици кои што не по нивна волја се нашле на улица. Се надевам и јас, благодарам на поканата и се надевам дека ќе продолжиме. Благодарам.